Власта не престанува да ги злоупотребува институциите и да ги користи како ресурс за предизборен поткуп, изнесоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Над 1000 вработувања вкупно на само неколку месеци пред избори. Покрај седумте години манипулација и омаловажување на народот, за крај им приредуваат тронка надеж преку уште едно лажно ветување, додека тие ги гледаат граѓаните само како гласачка машинерија. Власта го губи тлото под нозете. Стравот од поразот кој ги чека е причина за ваквите потези. Додека зборуваат за реформи во јавната администрација, на само 4 месеци пред избори вработуваат над 1000 лица. Нивниот начин на функционирање е и повеќе од јасен. Криминал, корупција, притисоци и поткуп. Надевајќи се дека така ќе успеат да го намалат поразот на изборите. Но треба да знаат дека манипулациите завршуваат. Во Македонија никогаш не било полошо, затоа важно е да ги поразиме.